Надалеку познатите зелници печени под вршник, домашна кокошка со ориз или качамак со свинско месо, не ги остава рамнодушни гостите од Јапонија, Холандија, Шведска, па дури и Америка. Ако Лесново стане прв геопарк во државата, тоа ќе значи препородување на крајот, со што ќе се создадат одлични услови за рурален туризам, сметаат угостителите. Тоа многу ќе значи за прв геопарк, тоа ќе не само за Лесново, не само за Источно, и за Македонија. Ние знаеме дека во нашата околина имаат геопарк само Хрватска и Бугарија, мислам. Србија сега е во тек, во фаза да добие. Значи, не инекција, тоа е бомба ќе биде и за туризамот, и нас како невладини здруженија или што работиме со селски туризам за пристап на овие европските фондови. За жал, мал е бројот на угостители во Лесновскиот крај кои се занимаваат со вистински рурален туризам. На жалост, да ви кажам, од моје искуство, што гледаме тука и што се рекламираат, никој не работи, да речеме, оригинално рурален туризам. Ја мислам, ние сме уште една фамилија така, што работиме оригинално, што живееме таму и што го практицираме руралниот туризам. Од чување на стока, одгледување на наша домашна храна, домашни производи и овие специјалитети селски, што викаме, што ги подготвуваме. Доколку Лесново стане прв геопарк во државата, биолошката уникатност на овој предел ќе биде под заштита на УНЕСКО, а на општините, невладиниот сектор и локалните угостители на достап ќе им бидат меѓународни развојни фондови за уредување на инфраструктурата, како и уредување на подрачјето. Во европската мрежа се регистрирани 70 геопаркови, а на Балканот има во Грција, Хрватска, Бугарија и Словенија.